Денеска во организација на јавната општинска установа библиотека Искра и литературниот клуб Копнеж во мултикултурниот центар се реализираше 48-то издание на детскиот поетски фестивал Мајски цвет. На фестивалот учествуваа ученици од основните училишта и библиотеки од Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево, Виница, Радовиш, Струмица, Свети Николе, Куманово и Пробиштип. А денеска во организација на јавната општинска установа библиотека Искра од Кочани во соработка со литературниот клуб Копнеж, кој што е во состав на нашата библиотека, ќе се реализира 48-иот по ред детски поетски фестивал Мајски цвет. Традицијата продолжува, тоа е еден мощно интересен и убав детски фестивал кој што традиционално се одржува, на кој што имаме учесници секоја година од повеќе градови од нашата земја. Оваа година ќе бидат застапени 24 творби, односно ученици од библиотеки, училишта, домови на култура и литературни клубови ќе бидат представени со 24 сопствени авторски поетски творби. Имаме учесници, како што кажав, најпрво, нели, од Кочани, од основните училишта, а потоа од општина Зрновци, општина Чешиново, Облешево, од Радовиш, Струмица, Свети Николе, Пробиштип и Виница. При реализацијата на овој детски фестивал е формирана жири комисијата која што стручно ги разгледа сите, овај, песни кои што беа пристигнати, кои што беа по претходно одредени пропозиции, побарано по пропозиции од наша страна да бидат напишани, а жири комисијата ги разгледа песните, додели пригодни, односно ги одбра најдобрите, меѓутоа сите беа добри секако, ги одбра најдобрите, одлучи оваа година да има едно прво место, бидејќи беа творбите доста квалитетни и добри, две втори места и три трети места. По завршувањето на детскиот поетски фестивал Мајски цвет беа доделени награди во повеќе категории, за кои при разгледувањето на творбите одлучуваше жири комисија.